Мила, што правиш? Читам и не ми се верува што читам. Што, истражуваш нешто? Барам материјали за проектот по биологија. Темата е врапчевидните птици. И што откри? Па не сум знаела дека гавранот има најголем мозок од сите птици. И што е уште поинтересно, знае да го користи. Значи, гавранот е интелигентно суштество. За гавранот пишувале многу поети, писатели, а во приказните е претставен како многу интелигентен и досетлив. Но... Но? Но... Слушни ја приказнава. Си бил еден гавран. Млад гавран. Денот го поминувал летајќи над крововите на куќите во едно село близу шумата. Летал разиграно, правејќи пируети и акробации, се вивнувал кон небото, па се спуштал ниско во нечиј двор за да грабне нешто за јадење. Еден ден, гавранот си нашол парче сирење, бело, големко парче. Веројатно му паднало од рацете на некое дете од селото. Го грабнал со клунот, убаво го приклештил за да не му падне и летнал кон шумата. Слетал во своето гнездо, сакал во мир да си го мези вкусниот оброк. Токму во тој миг под дрвото минувала лисицата. Го намирисала ли сирењето? Ем го намирисала, ем го видела. Белото парче сирење јасно се издвојувало од црните пердуви на гавранот. Лакомата и гладна лисица веднаш почнала да размислува како да стигне до сирењето. Од мерак вода ѝ дошло на устата. Брзо размислувала и се досетила. Со милозлив глас и со очи светнати од итрина проговорила: Добар ден, убав гаврану. Колку прекрасни црни пердуви имаш, морам да ти признаам, ти си најубавата од сите птици во шумава. Гавранот ја поднаведнал главата да види кој толку убаво зборува за него. Убаво му дошло на душата кога ја здогледал лисицата, па горделиво се исправил во гнездото. Потврдно климнал со главата без да го отвори клунот. Нормално. Ако прозбори, ќе му падне сиренцето. Точно. Лисицата продолжила да му ласка на гавранот. Ми кажуваат дека знаеш и убаво да пееш. Не ти го имам слушнато гласот, а сакам да го чујам. Ај, запеј, те молам. На сите животни ќе им раскажам колку убаво пееш. Гавранот ги раширил крилјата, затреперил од среќа. Толку му требало да се вообрази дека е птица песнопојка. Поверувал дека е вистина секој збор што го кажала лисицата. Не размислувајќи ни малку, решил да ѝ покаже и докаже дека знае да пее подобро дури и од славејот. Земал длабоко воздух, ги надул градите и па! Го отворил клунот. Го отворил клунот. Да, да. И ај што од грлото не се чула убава песна, туку гра, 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 најобично гракање, туку... Туку сирењето му паднало од клунот. Точно, најточно. Гавранот не можел да верува што му се случило. И додека вџашено стоел на гранката, лисицата почнала да го мези сирењето. Гра, гра, гра. Нервозно гракнал гавранот, штракал со клунот, плескал со крилјата, но немало назад. Кога завршила со гоштевањето, лисицата погледнала нагоре и со подсмев му рекла на гавранот: „Е, мој гавране, многу си вообразен и тоа скапо те чинеше. Сакаше да се фалиш со нешто за што не те бидува, па го загуби и тоа малку што го имаше.“ Тогаш гавранот сватил што му се случило. „Гра, гра, ама сум глупав. Како можев да и верувам на лакомата лисица? Гра, гра, гра. Мед и млеко и течеше од уста, ама требаше да знам дека не ми мисли добро. Гра, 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 гра.“ Гавранот бил интелигентна птица. Ќе му дојде умот кога ќе си оди кумот. Ласкањето може да биде поопасно и од омразата. Ако те фалат, нема да станеш ниту подобар, ниту поарен.